Ово училиште, како што рековме во најавата, учествува во бројни акции. Директоре, денеска ве гледаме на булеварот Кочо Рацин. Вака, денеска започнуваме со една поголема акција која што ја нарековме пошумување на големи површини во градското подрачје, бидејќи мислиме дека тука може и сите граѓани да видат што е тоа што ние правиме, како за учениците, така и за градот во овој случај. Така да ќе имаме повеќе локации во градското подрачје кои што ќе бидат пошумувани со садници од повеќе врсти, во договор со општината, нормално, така да мислам дека добро ќе биде акцијата спроведена и мислам дека ќе успееме во сето ова. Како соработувате со инспекторите од Моја општина? Па, акцијата ја спроведуваме 100% заедно со нив, така да... Се координирано, нели? Да, обавезно, секој пат, секаква акција која што ја спроведуваме, мораме да се искоординираме заеднички. Ова место беше пустелија, сега ќе поразговарам со професорот, немаше ни трева, само змии, по некоја змија имаше, сега има трева, ќе имаме дрвни видови кои веројатно ќе ја разубават оваа средина и ќе делуваат еколошки. Со нас е професорот, нели, во ово училиште, како се викате? Горан Сакалиев. Горан, можете ли во кратки црти да ни кажете за каква активност се работи? На овој потек сега пошумуваме садници од црн бор и од бел бор, кои што растат во височина може и до 20 метри во градска средина. Ќе треба повеќе време, може 20, 30 години, но се надеваме дека со полевање и со редовно прашење на самите површини, полесно ќе му овозможиме на садниците да прираснат како во височина, така и во дебелина. Колку вкупно садници ќе бидат посадени на оваа страна на булеварот? На оваа страна околу 60 садници ќе бидат посадени, со тоа што не завршуваме само овде, ќе имаме и повеќе локации, ќе имаме и на Бел камен, и на местото викано Калница, и на место викано Глишички рит, со повеќе видови на садници, како што се аризонски чемпрес, багрем и исто бел бор и црн бор ќе бидат посадени на тие површини, зависно од терените. Кај имате ли поддршка од директорот и од сите структури во општината кога сакате еколошки некаде не имате ваше стручно забележување да се интервенира? Така, пред се идејата беше наша со координација со општината и со Мој општинар. Наши се, производството на садници се наши, едноставно само баравме површина која што можеме да ја пошумиме. Имаме и наша шума во Михајлово, наставно-научна шума, и ќе правиме на крајот на месецот, кога ќе се растопе снегот, пошто сега моментално има снег таму. Исто ќе пошумиме со бел и црн бор на локацијата кај што имаме наша површина, што е редовна акција за наставно-научната шума секоја година. Благодарам. Значи, илјадници садници ќе бидат посадени во Кавадарци, во градското и вонградското подрачје. Директоре, добра работа. Па наша цел е да се вклучиме во целокупниот општествен живот во општината. Ние како училиште, нормално, главната цел е работа со ученици. Но покрај нашата работа се трудиме да создадеме и нови вредности, нови вредности кои што ќе ги ползуваме сите во општината. Така да, мислам дека не застануваме тука со шумски видови, кај нас имаме, почнуваме сега, можеби секогаш треба повеќе, но сепак почетокот е, мислам дека на добар пат сме, имаме и разни видови на цветни видови, така да верувам дека ова е само почеток и се надевам дека сите заедно во општината ќе видиме кои се тие сите работи кои што ги спроведуваме и ќе ги спроведуваме во иднина во општината.